Псалм 58 според православниот превод, а Псалм 59 според останатите преводи. Спаси ме од непријателите мои, Боже мој, заштити ме од оние што стануваат против мене. Избави ме од оние што вршат беззаконија, спаси ме и од крвниците. Зашто ете, тие ја дебнат душата моја, ме напаѓаат силните без престап мој и без грев мој. Господи, без моја вина навалија на мене, стани, излези ми во пресрет и погледај. Ти, Господи, Боже на силите, Боже Израилев, разбуди се и казни ги сите овие народи и не поштедувај ниеден од оние што вршат беззаконие. Навечер, тие се враќаат, вијат како кучиња и одат околу градот. И ете, блујат со јазикот свој, во устата имаат меч, зашто си велат тие: „Кој ќе чуе?“ Но ти, Господи, им се смееш, им се подбиваш на сите безбожни народи. Сило моја, Тебе те очекувам, зашто Ти си, Боже, мое прибежиште. Мојот Бог ќе ме пресретне со љубов, Бог мој, кој ми ги покорува моите непријатели. Не убивај ги, за да не заборови мојот народ. Растури ги со силата своја и победи ги, Господи, заштитниче наш. За гревот на устата нивна, за зборот во устата нивна нека се фатат во гордоста своја, бидејќи само клетви и лаги кажуваат. Истреби ги во гнев и нема веќе да ги има, за да увидат дека Бог управува над Јаков и до краиштата на земјата. Навраќаат секоја вечер, завиваат како кучиња и одат околу градот. Тие скитаат, барајќи храна, а кога нема да се заситат, ги поминуваат ноќите ржејќи. Јас пак, со песна ќе ја славам Твојата сила и од рани зори ќе се зарадувам со Твојата милост, бидејќи Ти ми беше закрила и прибежиште во денот на мојата несреќа. Сило моја, Тебе Ти пеам, зашто Ти си закрила, Боже мој, милост моја.